Изминатиот период го направивме правилникот за управување со квалитет на универзитетот, а согласно националниот правилник за стандарди за квалитет во високото образование, а кои што се па всушност стандарди преточени од Европската комисија за квалитет, која ни ги нуди директивите за квалитет, го направивме стратегијата за управување со квалитет на универзитетот за периодот 24-29 година и водичот за квалитет. Дополнително воведовме и алатки за планирање, за мониторинг и за реализација на резултатите од годишните акциски планови и на универзитетот и на секоја од единиците. Активно работевме на два нови закони, Закон за високо образование и Закон за научно-истражувачка дејност. Но сакам да посочам дека законите сами како закони напишани на хартија не можат да придонесат ниту за подобрување на квалитетот, ниту за поткревање на нашите универзитети на Шангајската листа, па оттука, бидејќи законите кои треба да ги донесеме заедно со академската фела, на која и тие работеа, ако ги почитуваме, ќе постигнеме многу повеќе од она што сега го имаме, а што ни е цел за во иднина.